Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, денешната пресконференција ја свикуваме да искажеме голема благодарност на нашите членови и симпатизери што масовно се одлучија да го поддржат Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во протестниот митинг што се одржа во неделата на 27 јуни во Скопје. А особено сакаме да истакнеме благодарност на сите оние граѓани од Прилеп кои што не се членови на ниту една политичка партија, а кои се придружија со намерата да го искажат револтот на народот на оваа држава кон методите и начинот на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ. Во исто време, сакаме да се извиниме на сите граѓани кои што предолго чекаа пред просториите на Општинската организација на СДСМ во Прилеп и оние членови и граѓани кои што не беа во можност да се приклучат на конвојот кон Скопје за протестниот митинг, а единствена причина за тоа беше преголемиот одзив на граѓани и симпатизери од нашиот град. Имено, очекувавме и беше организиран превоз за околу 2000 наши членови и симпатизери од градот. А неочекувано, пред нашите простории во тој ден се појави околу 2500 граѓани. Тоа е сериозна бројка и сериозен индикатор дека работите се променуваат. Тоа покажува дека сме побројни, посилни и дека не има повеќе. Стравот и молкот помеѓу граѓаните заврши. Сакаме да истакнеме исто така благодарност до сите наши членови кои што сами се организираа и со приватни коли се приклучија кон конвојот на автобуси, минибуси и комбиња кон Скопје. Со тоа докажавме дека сме партија која има членови и поддржувачи кои се одлучни и решителни во секој момент да докажат дека сме партија која не стои настрана кога е државата во прашање. Фактите се следните. Од пред Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз во Прилеп тргнаа 20 преполни автобуси, 30 минибуси и комбиња и околу стотина автомобили, кои вкупно граѓани изнесуваа околу 2500 кои што заминаа на протестен митинг во Скопје. Оваа бројка за нас претставува уште еден мотив повеќе да продолжиме упорно да работиме за интересите на граѓаните и заеднички да застанеме на патот на погубната политика на Никола Груевски и ДПМНЕ. Ви благодарам.